За жал, вчера имаше страшно невреме во нашиот регион. Сведоци бевме и на тоа дека падна град, меѓу другото, кој што нанесе и нашите штети на посевите. Она што веднаш го направи Обштина Битола, на својата веб страна ги информира граѓаните, кои се потребните документи кои што треба да ги достават до Обштината, поточно до Комисијата за проценка на штети, за да истата стапи на терен, ги разгледа ситуациите во кои што се наоѓаат посевите и да превзема активности кон обештетување на граѓаните. За жал, до утринските часови, значи кога ја побарав последната информација, не беа лоцирани точно местностите, меѓутоа јас реков дека без разлика што точно не знаеме за какви култури е оштетувањето, меѓутоа и точно во кои места од средините, руралните особено средини, замолив да биде веднаш објавено на веб страната потребната документација, како граѓаните промптно би реагирале, за да можеме што побрзо, додека ги чекаме сите овие дополнителни информации од останатите инстанции, да можеме да бидеме подготвени за понавремено и побрзо реагирање.